ова почна како пилот програма, која што од пилот програма на која што студентите требаше да покажат некакви почетни знаења, дојдовме до финална верзија на која што добивме комплетна маркетинг кампања, која што клиентот Bimilk, мислам дека ќе биде не само задоволен, него воодушевен од целата комплетност на проектот што изработа. Вежбите се осмислени, треба да има снимање. Се надевам наредните денови, каде што нашите студенти од Факултетот за спорт и спортски менеджмент точно ќе ги покажат вежбите кои ќе придонесат за фит ефектот. Ова е правиот начин за доаѓање до квалитетен и стручен кадар, каде што талентирани студенти, докажани поединци во својата средина, група или факултет, ги ангажиравме во фабриката и моментално практично последниве три години комплетно е нов млад кадар кој што се носи со конкуренцијата и предизвиците во денешницата. Токму оваа група, оваа содржина на фабриката за знаење, креираа содржини и можности кои што ја идентификуваат вредноста на универзитетот, вредноста на образовната структура и задачите кои што студентите ги имаат во својата можност да се продуктивно пројават. Конкурентската група Б нема шанси со нас.